Така, денеска, еве, први ден отпочнуваме со нашата агенда. Знаете, дека Комана секој година ги има тие новогодишни денови и денови за, за Божик и, и Барник, така да ова програма која е на локалната самоуправа трае 15 на дена. Денеска е прв ден и посета е на Денниот центар за лица со посебни потреби до 18 години. Еден од центрите кој има најдолга традиција и е проценет по скенирање на Министерството, предоставлен влани од сектори, сите оние кои се задолжени за работа на овие центри, дека е еден од добрите центри во Република Македонија. Мене ми е посебно драго што овие луѓе кои работат овдека со наша сеседна подлешка локалната самоуправа прават многу проекти за интегрирање и инклузија на овие лица со интелектуална попреченост, пре се, не само физичка, да се вклучат и социализират во нашето општество. Новиот проект кој го прави ова установа заедно со подршка на локалната самоуправа за професионално способување на деца со посебни потреби за да бидат интегрирани во општеството, значи да можеме да го имплементираме законот за оние лица со посебни потреби кои ќе бидат до некој ниво способени да бидат интегрирани во општеството. Отпочнуваме со оваа денеска агенда. За два сати ќе бидеме во порака наша, тоа е исто институција која исклучиво финансира локалната самоуправа за деца со посебни потреби над 18 години, кој е еден од значајните проекти во Република Македонија, постојано го потенцираме и на кој му дадеме особено значење во нашите развојни програми и нашите идни проекти во социјалната сфера за помош на овие фамилии кои имат таков проблем. Само што едно прашање, значи оваа година беше зголемен буџетот за порака наша како од буџетот на локалната самоуправа. Дали во 2013-та ќе бидете исти или барем приближно или поголема сума на средства? Во секој случај предвидени се исти средства за наредната година, некој прилике околу 1 000 000 денари, 1 100 000, значи со ребалансите, секогаш успеваме да нешто и дотуриме во таа насока, меѓутоа ова година е тешка буџетска година за Република Македонија, а особено за локалната самоуправа Комана, која е град на опозиционерска политичка партија и многу тешко се справува со овие финансиски проблеми, бидејќи еве завршуваме ова година. Уште немаме ДДВ, сервисиран за еден месец цел, значи, омината година пропадна едно ДДВ, ова година исто така, намески донации ни каста за 2 месеци, значи, секоја ќе сублимираме она што е трансфер за гарантиран потенцијално дриво, ќе биде исто како омината година, оштетено за еден цел трансфер, може би и повеќе ако не дојде до до уплата на тие средства, уште 2 дена имаме работа на трезор, така да се надевам дека овој мој апел ќе стигне до централно ниво и ќе се подробат со стојбите и се бориме да ја одржиме фискалната стабилност, моментално функционираме финансиски добро, немаме некои големи дугови, немаме побаривања, се сервисираат сите ставки онака како што може да се сервисира во момент, меѓутоа мора упатувам порака и разбирање до семејства да го очекува сигурно многу поголеми ставки и се потребни поголеми ставки дека ако дојде до подобрување и зајакнување на фискалниот капацитет на локалната самоуправа, сигурно локалната самоуправа таа насока социјала ќе интервенира со многу поголеми средства.